Денеска се празнува празникот Света Петка. Култот кон Света Петка кај нашиот народ е многу раширен. Таа се смета за заштитничка од разни несреќи, но и од многу болести, поради што народот ја нарекува уште и Мајка Параскева. Многу лековити извори се поврзани со нејзиното име и се наречени петочни води. Еве што велат свештениците за животот на оваа светителка. Нејзиниот живот е и самиот назив преподобна Параскева, значи таа не е како другите светители кои загинале маченички, туку таа го живеела својот живот и се упокоила. Важното е тоа што пронаоѓањето на нејзините мошти се случуваат на чуден начин, кога биват откриени во гроб каде што на нејзиниот гроб бил погребан некој мртов морнар. И на сон им се сонило на верниците да го откопаат замирисаното тело и копајќи го, тогаш ја пронашле светата преподобна мајка Параскева. Петковден како домашен празник со служби посветени на Света Петка, со чекање гости и со други обичаи и свечености го празнуваат голем број македонски семејства. На иконите на кои прекажана оваа светица најчесто стои натписот „Верувам во еден единствен Бог и во Светото Тројство“. Еден од обичаите кои се практикуваат на празникот на Света Петка е петолебие, кога луѓето носат пет лепчиња во црквата, во спомен на настанот од Библијата кога Исус Христос со пет леба нахранил 5000 луѓе. При тоа петте лепчиња се осветуваат, при што едно му се дава на верникот, а четири остануваат во црквата. Голем број верници денеска го посетуваат манастирот Света Петка во кочанското село Видовиште.